Хералдиката е наука која ги проучува грбовите, го истражува нивниот настанок, вештината на изработка, ликовните изрази и правила, како и правата за стекнување на грб. Грбот може да се дефинира и како основен елемент на хералдиката. Според дефиницијата, грбот представува потрајна наследна ознака за идентификација на одделни личности, фамилии, корпорации, политички црковни установи, организации и држави, функции, територии и места, изразени со ликовни средства според хералдичките правила. Зголемен интерес за проучување на хералдиката во Македонија се јавува од 1970 година, кога Александар Матковски го објавува капиталното дело «Грбовите на Македонија». Со ова дело, Матковски ги презентира истражувањата за македонскиот земски грб во илирските грбовници. Тој е познатиот грб црвено, златен крунисан лав на штит, окрунет со древна круна. Со ова дело, Матковски ги постави темелите на хералдиката во Македонија. Но, од неговото објавување до денес, помина, речиси, 40 години. Во меѓувреме, со истражувањата се открија нови податоци за македонската хералдика, се открија нови, непознати грбови на Македонија, покрај лавот се открија и нови, непознати хералдички престави. Почна да се проучуваат и хералдичките знаци на ликовните престави по македонските цркви и манастири, на средновековниот накид, монетите. Заслуга за овој голем исчекор во македонската хералдика го имаат доцент доктор Снежана Филипова, која во 2004 година прва ја воведе хералдиката како изборен предмет за насоката Среден век во наставната програма на Филозофскиот факултет, и хералдот Јован Јоновски, председател на Македонското хералдичко здружение, кој од 2005 година го печати гласникот Македонски хералд. Откритието на хералдот Јоновски на европски средновековни грбовници, кои целосно и беа непознати на македонската научна и стручна јавност, укажа на постоењето на нови грбови, формулирани како грбови на кралот на Македонија. Тие се со непознати хералдички престави и тоа: црвен двоглав орел на златно поле, грбот со сребрен исправен волк, потоа грбот со три златни круни со црвени капи, челенка на син штит, символите на злато, четири црвени одсечени ремени, символот на црвено, три сребрени ремени, грбот со три црни лакови од самострел и други. Особено се значени сознанијата на Јоновски за средновековните грбови на Александар Македонски, на кои најчест мотив е лавот. Нови сознанија за хералдиката во Македонија се добиени преку проучувањето на доцент доктор Снежана Филипова на хералдички знаци и символи на многобројните зачувани ликовни престави од ракописи и фрески, на свечени одежди на кралеви и феодалци од византискиот Комонвелт, како и на накитот, печатите, на монетите и знамињата, на скулптурите кои стана богат хералдички извор. Овие нови истражувања на доктор Филипова покажуваат не само двоглави орли, туку и лилјан, грифони, волци и лавови, како и челенка во вид на царица, како најзастапени хералдички символи во Македонија и на Балканот. Нејзина заслуга и големото хералдичко откритие во црквата Свети Пантелеймон во Нерези од 1164 година, кое сликовито говори дека примената на грбот во Македонија почнува истовремено со остатокот во Европа, само неколку години после првиот познат наследен грб во боја. Емисијата што следи е посветена на новите сознанија за македонското хералдичко наследство. Хералдиката како помочно-историска наука не е толку стара колку што е самата употреба на наследни грбови и се смета дека тоа се случува во 12-тиот век. Во 11-тиот има се уште употреба на грбови кои не се наследни, но во 12-тиот, во втората половина, тоа право веќе преминува, значи станува наследно. И доскоро се сметаше дека Джефри Плантагенет е носителот на првиот и најстар европски грб. Датирањето на овој грб некои го оставаат во 60-тите години на 12-тиот век, некои во 80-тите, зависно од тоа како се датира надгробната плоча,
која подигнала неговата сопруга. Меѓутоа, откривањето, односно моето толкување на хералдичките амблеми на штитовите на светите воени во Свети Пантелемон Нерези, практично изначуваат појавата на хералдиката во Македонија, односно на Балканот, во склоп на Византија и Западот. Тоа е еден многу интересен податок, кој зборува дека воопшто не е точен ставот дека Византија дури при крајот на владењето со паралозите ги воведува го воведува двоглавиот орел како символ на нацијата. Хералдичките симболи и амблеми може да се ставаат на различни предмети. Со време, освен како обележје на благородниците, станале и знак на било која класа, така што нивната примена е од предмети за материјална употреба, преку накид, преку облека. Примерите од Македонија, што ги стражува во последните години, се наоѓаат во фреско сликарството, почнувајќи од 12-тиот век. Значи, за сега најстари примери се овие во Нерези, на штитовите од светите воени, каде што се заблежуваат неколку различни типови на хералдички амблеми. Значи, на двете страни ја имаме сличната комбинација на бои, тоа е Теодор Стратилат од левава страна и Свети Нестор имаат истата комбинација со црвена и зелена боја, поделена овде на 4 полиња, овде веројатно на 2. Потоа тука ги имаме многу интересен и многу редок хералдички симбол, тоа е златниот кентаур на светла позадина, кој што го има Теодор Тирон. И овде имаме, за жал, многу оштетено во средината, Свети Димитри. Суштество, само главата му е зачувана, може би е грифон, може би е лав, повторно златен на светла позадина. Аналогии за ваквата поделба на штит на овие 4 хералдички полиња со зелена и црвена боја имаме еден век подоцна на икони од Крит и од Грузија, што значи дека во православниот свет со светите воени почнуваат да се врзуваат конкретен тип на штитови. За кентаурот се уште нема аналогии во смисла на хералдика, меѓутоа во Македонија присуството на кентаурот е многу старо. Еве да се подсетиме на виничката икона од доцниот трети век, која што е неодамна откриена, кај што е представен Ахил и кентаурот. Потоа имаме една сполија која е вградена во долниот столбец на Григоријата екзонатар со Света Софија во Охрид. Потоа дрвената врата од Свети Никола Болнички во долната зона исто има кентаур што свири и така натаму. Значи, овие се најстарите примери од 1164 година, врзани со византискиот принц Алексеј Комнен, кој што е внук на владеачкиот византиски император Манојло Комнен. Интересно е дека во тој период Македонија е многу важна територија за владеачката династија и на сите клучни позиции и во најважните стратешки градови на земјата тие ги поставуваат своите непосредни роднини. Така со Охридската архиепископија, значи владе брат учетот на Алексеј, во Струмица е стратег неговиот татко, за Скопје се смета дека Дуксот исто му е брат учет и така натаму. Значи, воведувањето на хералдиката се случува во времето на Комнените, што порано не се знаеше како информација. И меѓу другото е значајна оваа композиција на представата на Небесната литургија во олтарот на црквата, каде што на утрската маса имаме представено 8 штита кружни, кои се дел од декорот на тканината што ја покрива олтарската маса, меѓутоа повторно асоцираат на воени штитови. Грбовите што се поврзани со Македонија се јавуваат многу рано во хералдичката историја, и оние кои што се најпознати во хералдиката се грбовите на Александар Македонски, значи станува збор за припишаниот грб на Александар Македонски, како дел од англосаксонскиот теп за девете достоинствени од 12-тиот век. И она што е најстарата представа која што е зачувана до нас е од 1394 година, значи представата на девете достоинствени, меѓу кои што е прикажан и Александар Македонски како држи штит. Штитот е црвен со златен лав кој што со двете раце држи златна секира. И тоа е значи најстариот до сега откриен и познат од 1394 година. Интересно се спомене дека грбот на Александар Македонски е присутен во многу европски грбовници, но и надвор нив, значи аплициран на таписери, во камен релјев. И тоа е символ кој што често се менува.
Значи, лавот сепак е еден од символите кој што најчесто е присутен на тие грбови, но тие грбови може да бидат и поинако. Една друга репрезентација која што често се јавува, тоа е златниот грифон на црна основа. Понатаму има уште неколку други представи кои што се јавуваат од подоцнежниот период. Подоцна веќе во 13-тиот и 14-тиот век, кога Македонија влегува составот на српската држава, среќаваме се поголем број на разнолики хералдички символи, меѓу кои кучето, волкот, грифонот, двоглавиот орел, кои се среќаваат на конкретни прстени што ги употребувале како печатни овие феодалци или во гробови како прилог, на златни обетки, меѓу кои еден од најзначајните наоди од Демир Капија на Марија Палеологова. До неодамна се мислеше дека династијата на палеолозите која владее во Византија, дури во 14-тиот век го воведува двоглавиот орел и тоа златниот орел на црвена позадина како символ на земјата и на династијата, кој потоа го прифати црквата. Меѓутоа, моите истражувања на колегите од Балканот пошироката и од регион покажуваат дека Византија многу порано почнала да го потребува, ако ништо друго, како хералдички амблем во главиот орел. И потоа голем дел од земјите на православниот свет го усвојуваат истиот символ, менувајќи ги боите на орелот и на позадината. На голем дел од фреските кои се зачувани во Македонија од средновековниот период од 13-ти, 14-ти век, па и 12-ти век, го забележуваме извезе на облеката на високите феодалци и ктиторите на црквите, истиот овој византиски двоглав орел, кој што фактички е символ на хиерархиски висока позиција во државата, и на фреските во Македонија го носат обично кесари, значи многу високи по ранг феодалци и деспоти. Такви има повеќе, меѓу другото Свети архангели во Прилеп, кој што некој го датира 12-ти век, значи непознат ктитор, има таква облека, а потоа тука се голем број примери од 13-ти, 14-ти век, меѓу кои од средината на 13-ти Свети архангели во Лесново. Но го забележуваме и во други детали, не само на облеката на феодалците, туку и на перницата на која седи владарот, во случајот тоа се и византиски владари, и анонимни владари, како што го имаме на 13-тиот кондак од Марковиот манастир, на Акатистот. Црквата Свети Архангели во Лесново е значен пример од средината на 14-тиот век, на кој што имаме повеќе хералдички амблеми, представени на облеката на ктиторот, деспот Оливер, и неговата сопруга Ана Марија Ливерина. Но исто така, овој символ двоглав орел е присутен и на полилеот од црквата и на различните црковни литургиски предмети што се во употреба и кои за среќа се зачувани во овој споменик. Тие од Марковиот манастир, Свети Димитрија во Сушица кај Скопје, не се наоѓаат на наша територија, однесени се од бугарската војска. Друга интересна категорија за грбови се грбовите на Македонија од европските грбовници. Значи, нешто што до сега не беше воопшто познато. И станува збор за грбовите, поточно речено, на кралот на Македонија. Мораме да имаме во обзир концептот, значи од средовековниот разбирање на работите, дека всушност земјата е еднаква со кралот, затоа што земјата всушност представува една наследна собственост на кралот. И затоа најстариот, значи што го имаме од 1448 година, и тука се представени различни, значи представи. Во досегашните најдени кои што се на ниједна од представите од тие европски не се наоѓа лавот, туку се наоѓаат други представи, значи оние кои што најчесто се повторува, тоа се двојноградобранските врвци, значи најчесто се тие сребрени или златни на црвена основа. Овие грбови се до сега непознати и потекнуваат, како што рековме, најстариот од 1447 година. Повторно се повторува во грбовникот кој е сочуван во Баварската библиотека од 1530 година. Најстарите представи на грбовите на Македонија, всушност најстарата представа е представата на син Штит, кој што има три златни круни со сребрени капи, кој што потекна од 15-тиот век.
Од истиот век имаме уште неколку презентации. Другата е една многу интересна шара. Значи, станува збор за верверица бело и црвено, на која што се наоѓа син појас со три златни месечини. Понатаму се наоѓаат и грбот со три очила, значи или со три кремени, кој што исто така многу интересен, од 1530 година. Понатаму можеме да ги споменеме и грбовите кои што се поврзани со значи кралевите на Македонија, за разлика од овие претходните кои што се наоѓа. Тука најдобро е да го споменеме и грбот со сребрениот волк на црн штит, кој што му е припишан на Македон, значи принцот од Ематија, или митскиот прататко на македонците. И понатаму, во европските грбовници можеме да зборуваме за илирската хералдика, значи нешто што е досега познато во познато за нашата јавност, на кој што најчест символ е лавот, односно кој што е постојан символ лавот. Интересно е да се спомене дека всушност најстарата престава која што е поврзана со Македонија е мапата на градот Скопје, значи знамето на градот Скопје од мапата на Дулчертов 1339 година, на која што се наоѓа црвен двоглав орел на златна основа, кој што е различен од традиционалниот српски знак, кој што скоро секогаш е црвен на бела основа. Меѓу хералдичките символи што се потребуваат во Македонија во овој среден век, тоа е и кучето, или волкот, и лавот. Вук Бранковиќ е еден од феодалците на српската држава кој што го користи волкот, и најдени се негови монети, неговиот појас на кој што го употребува, исто така и во фреско сликарство, како дел од параклисот во Света Софија Охрид и во Перевлепта, во Горовица Перевлепта во Охрид го гледаме. Лавот исто така го употребуваат феодалците кои што живеат на територијата на Македонија во средниот век. Меѓу предметите кои се врзуваа порано со царот Душан е еден од садовите изложен сега во поставката врзана со хералдичката изложба во Музеј на Македонија, значи еден скапоцен сад кој што на дното има представата на лавот. А една од специфичностите на македонската хералдика во 14 век е употребата на женска фигура како челенка, значи тоа е оној дел што стои над штитот на грбовите, и според Војаден Иваничевич тоа може да е предизвикано од инспирација од еден грбовник од 14 век од Цирих, но не мора да е, значи може да е буквално локална карактеристика овде на станот. Очигледно е низ овие истражувања што ги работам последниве години дека светот на хералдиката станува се популарен и се поголем бројот на извори од каде може да се црпат тие хералдички амблеми. Една од композициите на кои често ги среќавам хералдичките амблеми е Мироносници на гробот, композиција на која се представуваат римските војници покрај гробот на Исус како непријатели, така што дел од тие грбови што се среќаваат во цркви во Охрид, во Прилепско, Свети Димитрија, двете цркви се посветени на Свети Димитрија од 14 век или доцен 13 век, покажуваат дека и проаѓањето на крстоносците на оваа територија и нивното задржување се одразило и во ликовните манифестации на нивната воена опрема. Значи, таму каде што се илустрира непријателот, идентификуван или со современиот непријател, може да очекуваме појава на реално постоечки штитови врзани со Запад. До сега кај нас беше позната приказната за македонскиот земски грб, дека е измислен за личните причини на Дон Педро Хмучевич, со цел да докаже дека е благородник. Тоа е тезата која што ја пласира Соловјев и која што Матковски понатаму ја презема, но сепак новите откритија во последните 40-ти на години
на материјалните докази докажуваат дека оној кој што го нацртал тој протоилирски грбовник бил сосема упатен во символиката на народите. Особено доаѓа до израз и откривањето на лондонскиот грбовник, кој што е постар од грбовникот на Коренич Неорич од 1595 година, кој што до пред 10 години важеше како еден од најстарите грбовници. Така, со тоа грбот на Македонија е поместен наназад во историјата, барем уште неколку години. Представата е иста, значи златен крунисан лав на црвен штит, представа која што е најдолготрајна и најконтинуирана од сите представи досега, се до моментот кога Павле Витезович ја прави својата стематографија и од нему само познати причини го заменува блазонот, значи каде што поставува црвен лав на златна основа. Покрај промената на боите, тука е интересно што лавот е без круна и во надписот кој што е ставен, во неколкуте стихови под самиот приказ на грбот, вели дека турчинот ја одзема круната. И од сега, во оваа комбинација на бои и на представи, Жефарович ја преведува стематографијата на словенски јазик и нејзините многу изданија допренесуваат за популаризација на хералдиката на овие простори, но за жал со оваа промена и отстапување од вековниот македонски грб. Првиот голем проучувач на хералдиката на Македонија, професорот Матковски, ги проучуваше изворите на хералдиката од ракописите. Голем дел од тие ракописи се фактички копија од еден на друг и дел од нив содржат фантастични грбови. Хералдиката познава и реално постоечки фантастични грбови што се препишуваат на историски личности, меѓу кои е на Александар Македонски. Развојот на истражувањето на хералдиката во Македонија мора да оди во повеќе правци. Тоа мора да биде тимска работа, поврзана со историчари, историчари на уметност, истражувачи, книжевници на стари ракописи, кои би ги барале на секаков начин во земјата и надвор од земјата со падот на Византија, со раселување на носителите на грбовите од овој регион, земјите во кои тие ги регистрираат своите постоечки грбови или кои ги добиваат како награда. Меѓу нив е, например, Жефарович, еден од познатите македонски уметници, кој што го добива и неговиот внук веќе од австрискиот император својот грб. Да не заборавиме дека и Карпош, кој што е водител на Карпошовото востание во тој доцен 18 век, од кралот Леополд, од австрискиот император Леополд, ја добива круната и е крунисан практично за крал, значи тука не се работи за некаква импровизација или сојузничка награда, така што хералдиката во Македонија би морало што поопстојно и поиздржано, па и со предпоставки какви би биле тие инсигни, грбови што ги носеле историските личности и носители на грбови. Со создавањето на македонската држава и поставувањето на прашањето на грбот, за разлика од поголемиот дел од другите социјалистички земји кои што во својот нов социјалистички симбол го инкорпорираат мотивот од својот земски грб, Македонија не го прави тоа, туку доаѓа со едно ново решение, пејсажно решение, кое што е направено според урнекот на амблемот на Советскиот сојуз и заедно спаѓа во групата на државите како што се Романија, Босна и Херцеговина, Црна Гора, кои што аплицираат сосема нов пејсажен грб, воопшто не земајки елементи од самиот нивен вековен или историски грб. Со самостојувањето на Македонија, 90-та година, 91-ва, се поставува прашањето за новите македонски символи, при што знамето е заменето, 92 година, со знамето кое што е со сонцето од Кутлеш или звездата од Вергина, но грбот не е воопшто чепнат, со цел дека кога ќе се створат политички услови, тоа да биде направено. Затоа и самиот пасош се издава без грб, со намера кога грбот веќе еднаш ќе биде донесен да се аплицира. Од тогаш има неколку предлози за грб
на Република Македонија, најстариот е од 92 година, со кој што се бара амблемот од знамето, да се аплицира на штит, да се додаде една буква М, значи стилизирана буква, под која што ќе има две брановидни линии, но тој предлог не, никогаш не доаѓа до собраниската процедура, затоа што и веќе и почнува притисокот од Република Грција за знамето. Понатаму следуваат уште две низи на предлози. Едниот предлог доаѓаат од условно земено десните политички партии, а тоа е враќањето на земскиот грб. Неколкуте иницијативи бараат да се врати истиот оној амблем кој што го користи партијата ВМРО-ДПМН. И понатаму во со цртежот на Мирослав Грчев, кој што представува многу подобро решение графички, додека од левата страна, условно земено, доаѓа два предлога. Едниот предлог е најнапред или само да се отстрани петокраката звезда како идеолошки симбол, и вториот е, значи, она што е содржината на грбот, планината, сонцето и водата да се постават на штит, значи така нареченото словенечко решение, но нито еден од овие предлози не стигнува до собраниската процедура.